Дали антикорупционерите ќе му бидат од помош на премиерот, каде тој да поработи со најавената метла? Директна одговорност со своите колеги, функционери од власта, Заев најави дека ќе побара пред два месеци, доколку антикорупцијска докаже нивна вмешаност при вдомување на блиски роднини во државната администрација. Ако антикорупцијска или било која друга институција покаже, докаже дека имало вмешаност, дека имало кршење на законот, дека имало судир на интереси, ќе барам директна одговорност. Ако се следи зборот на Заев, тогаш можеби Александар Кирацовски ќе треба да поднесе оставка од позицијата пратеник и генерален секретар на СДСМ, бидејќи во вработувањето на тројца негови блиски роднини, антикорупционерите пронајдоа непотизам и судир на интереси. Вработени под за антикорупцијска сомнителни околности се неговата сестра Миријана Јосифовска, како и мајката и таткото на неговата сопруга Борче и Мери Поповски. Околу тоа дали ќе поднесе одговорност, Кирацовски вели дека она што вчера било објавено е грешка. Немало никакво влијание. Не знам кој дал таква информација, но погрешна е. Едно од вработувањата кое крена најмногу прашина беше она на сестрата на министерот за економија Крешник Бектеши. За Влоре Бектеши нема документација како е селектирана во петте најдобри, ниту како е примена, а недостасува и документацијата како останатите 73 кандидати биле елиминирани. И во овој случај, ако се следи зборот на премиерот, метлата ќе ја фати и економија, но Бектеши не планира да поднесува оставка, бидејќи според него непотизам немало. Тој само ќе плати казната од 300 до 500 евра или доколку ја искористи законската можност за порамнување од 150 до 200, бидејќи неговата сестра се водела на иста адреса со него. Ако сум направил технички пропуст откако е вработена сестра ми, ќе ги почитувам законите и ќе платам. За мене е важно дека антикорупцијска утврди дека не сум влијаел при вработувањето на сестра ми. Но откако антикорупцијска ги објави вчерашните случаи, како да омекне и ставот на премиерот Заев, тој сега место одговорност со своите колеги праќа наредба вработените да се повлечат од своите работни места. Директно наредба испраќам до сите. Веднаш да се повлечат од работните места кај што се. Директно, таму, само така ќе функционира системот. Покрај Кирацовски и Бектеши, непотизам и судир на интереси, антикорупцијска пронајде и во вработувањата на синот и мајката на пратениците, Мира Стојчевска и Костадин Костадинов, сестрата на министерот за култура Асаф Адеми, кај сопругот на државен секретар во МНР, Магдалена Несторовска, како и кај роднина на првиот човек на Прилеп, Илија Јовановски.